Секторот за внатрешни работи во Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против В.Л. 53 годишен и В.Л. 21 годишен, татко и син и двајцата од село Партејци, општина Гевгелија, поради постоење на основано сомнение дека истите сториле кривично дело фалсификување пари, зашто од страна на судија на претходна постапка при Основниот суд во Струмица им е одредена мерка притвор во трајање од 30 дена. Имено на 24.4.2015 година во продавница за автоделови во Струмица, прво пријавениот купил моторно масло за кое платил со банкнота во апоени од 100 евра, за кое продавачот се посомневал дека е фалсификувана. Наредниот ден, на 25.4.2015 година, пријавениот заедно со неговиот син отишол во истата продавница да купи моторно масло, но од страна на продавачот бил препознаен пошто веднаш било пријавено во СВР Струмица. Од страна на полициски службеници веднаш е пристигнато на лице место каде пријавените биле затекнати во продавницата и истите биле лишени од слобода. А по извршен преглед на истите, кај прво пријавениот била пронајдена банкнота во апоени од 100 евра, а кај второ пријавениот биле пронајдени 5 банкноти во апоени од по 100 евра. Истите со потврда за привремено одземени предмети се одземени, за случајот веднаш е известен основниот јавен обвинител во Струмица. Со цел целосно расветлување на случајот од страна на надворешната канцеларија за криминалистички работи во Гевгелија, а по претходно обезбедена писмена наредба од судија на претходна постапка при Основен суд Гевгелија, извршен е претрес во домот и другите простории каде живеат пријавените, при тоа пронајдени се 60 банкноти во апоени од 100 евра, 32 банкноти во апоени од по 500 евра, профактури и 4 туби моторно масло Total, купени од продавница за автоделови во Струмица. Прво пријавениот имал пуштено во оптек уште 2 банкноти во апоени од 100 евра на подрачјето на Гевгелија. Привремено одземените банкноти ќе бидат предмет на дополнително вештачење од страна на Народна банка на Република Македонија, а одземените мобилни телефони и куќиштето од компјутерот од страна на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија.